Deutschlehrerpreis. Зборот кој разбуди многу креативни идеи на часовите со моите ученици. Наградата претставува предизвик за подобрување на квалитетот на наставата. Креативните проекти се суштината на Deutschlehrerpreis. Поттик за пријавување на натпреварот беше како учениците можат да ги користат своите мобилни телефони во наставата за едукативни цели. Се пријавив затоа што мислев дека тоа е најдобриот подарок за моите ученици, секако и за нашиот кабинет по германски јазик. За натпреварот битно беше наставникот да пријави интересен проект кој ќе биде инспиративен и мотивирачки за учениците, ќе ги стави нив во центарот на наставата. Конкуриравме со иновативен проект во кој се користат различни медиуми. На натпреварот се претставив со одлично одржан час, на која што учениците дебатираа и користеа модерна технологија. Иновативност и креативност на проектот. Јасно дефинирани наставни цели. Интерактивна настава ориентирана кон учениците. Користење на модерни технологии за време на часот. Како награда добивме проектор. Добивме техничка опрема која ја користиме на часовите по германски јазик. Кога им пренесов на учениците дека ја добија интерактивната дисплеј табла, беа пресреќни, затоа што да се има интерактивна дисплеј табла во училна, значи да им се даде светот на дланка. Deutsch lernen macht Spaß. Deutsch lernen macht Spaß. Deutsch lernen macht Spaß. Deutsch lernen macht Spaß. Наградата ми беше мотивација да продолжам на ваков неконвенционален начин да ги одржувам часовите и да ја избегнувам фронталната настава, за што ми помогна и многуте ДЛЛ обуки, а чија цел е токму одржување на забавна и креативна настава која ќе привлече внимание кај ученикот.